Фондацијата Елена Лука во рамките на својата програма за спречување на сите форми на насилство врз жените започна со спроведување на едукации за човековите права на тема „Родот и родовата рамноправност“. Денеска едукативна работилница се одржа во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ со цел средношколците да се запознаат со поимите род и пол, родова социјализација, родови улоги и како тие се општествено конструирани, социјализирани и придобивка од родовата рамноправност. Во текот на изминатата 2016 година опфативме десетина општини и спроведовме едукации со повеќе од 500 студенти и средношколци и во оваа 2017, еве, исто така ја вклучивме и општината Кочани. Денеска сме во училиштето, во Средното техничко училиште „Ѓошо Викентиев“ и ја одржуваме првата едукативна работилница од областа на човековите права на тема „Родот и родовата рамноправност“. Предвидено е во периодот кој што престои да спроведеме едукација исто така и од областа на недискриминација и спречување на родово базираното насилство. Целта на овие едукации, конкретно еве цел на оваа денешна наша едукација е младите да се запознаат со концептот на родот и развојот, исто така да ги воочат нееднаквостите кои што постојат во пред се исто така и во семејството и во општеството и понатаму да се поттикнат и охрабрат во својата средина да делуваат во насока на унапредување на родовата рамноправност, спречување на дискриминацијата и исто така спречување на насилството. Во рамките на првиот циклус на едукација за човекови права беа спроведени тресетина обуки со повеќе од 500 ученици од средните училишта и студенти во 10 општини.